Уставните измени за внесување на бугарите во Уставот, после изгледа веќе се напишани. Барем така може да се протолкува вчерашната изјава на министерот за надворешни работи Османи, кој рече дека кога ќе ги видела јавност амандманите, ќе била многу порелаксирана заради нивната содржина. И генерализуар се са ишин притјет. Верувајте кога ќе се објават предлозите, кога ќе се прочитаат формулациите, толку многу ќе се растеретат кога ќе видат дека се работи само за технички работи, кога ќе видат дека бугарите и сега ги има во Уставот, ќе треба само да ги именуваме со име. Судејќи по изјавата на Османи, што амандманите веќе се ставени на хартија, повикот на власта за опозицијата да ги пишувала амандманите, како и најавуваната јавна дебата со експерти, се само маска за замајување на јавноста, дека демократски ќе се истара процесот за внесување на бугарите, нешто што е спротивно на волјата на македонскиот народ. Пред само два дена, вице-премиерот за европски прашања Маричик рече дека деновиве ќе се објавеле имиња кои ќе ги поканат во експертската група за уставните измени. Ке испрателе и писма до сите политички партии во собранието да номинираат експерти или личности на кои им веруваат да бидат во таа комисија. Па дури и рече и владата била подготвена опозицијата да ги формулира уставните амандмани. Кога ќе канат и зошто? Кога според изјавата на Османи се чини дека амандманите веќе се подготвени за уставните измени и на можноста за нивно изгласување во собранието, се огласи и вице-премиерот Груби, кој вели дека работеле сите пратеници да ги подржат измените кои ги бара Софија. Ние работиме цело ВМРО ДПМН да гласа за уставните измени и ако ВМРО ДПМН е определена европска за Европска Македонија, тогаш ќе се придружи на уставните измени. Иако Груби е оптимист дека уставните измени ќе се реализираат, не се знае се уште како, особено ако се зема предвид тврдиот став на ВМРО-ДПМНЕ дека овој парламентарен состав нема мандат за отворање на уставот.